Нови случаи на заразени со коронавирус на гостиварското подрачје. Изминатото денонокие регистрирани се вкупно 6 новозаболени лица, од кои 4 во Гостивар и 2 од територијата на општина Маврово и Ростуше. Според податоците од меѓуопштинскиот кризен штаб, последните 24 часа биле направени 16 тестови за коронавирус, додека од почетокот на пандемијата вкупно 454. Поголемиот дел од новите позитивни се без симптоми, а биле тестирани поради контакти со веќе потврден случај. Граѓаните да имаат трпение и да ги почитуваат мерките, држење дистанца, хигиена и носење маска, порачуваат медицинарите. Има одредена недоверба, се изразува, значи, но сето тоа според мене се е одраз на нетрпение, нервоза од неопходните мерки кои треба да се воведуваат, особено пак од карантина, од полицијскиот час и сето тоа, но јас мислам дека тие мерки во почетокот го дадоа својот резултат и ефект. Во моментот кога малку така се ослободивме и резултатот, значи, е ово што овие денови се покажува. Моментално како активно болни на подрачјето се водат во општина Гостивар 13 лица, Врапчиште 11 и општина Маврово Ростуше 2. Од инфективното одделение во Гостиварската болница информираат дека моментално кај нив се згрижени и се третираат 3 пациенти со COVID-19. Превентивно, синоќа екипи на јавното предпријатие Комуналец извршија дезинфекција на делот со обраќеницата Гостивар-Кичево поради зголемената фреквенција на возила, што од Скопје пред викенд карантинот се упатија кон Маврово и Охрид.